Значи, да резимираме, во Бруксел сме моментално, 1 мај се тера овде со шетање, со велосипеди, со фамилијата, секој си го поминува времето, неработен ден, инаку работат кафичите нормално. Така е. Zahlen? Zahlen bitte. 17 Euro 40 Cent alle zusammen. Додека чекаме да ги платиме пијачките, поточно да ги плати Бошко, сега еве да ловуваме дел од атмосферата. 17,40. Ево и главни спремач синоќ чешне забаве. Како е после 12 сати откако е завршила? Супер. Мислим да е супер испало. Супер е, све е испало. И данас настављамо даље, фит смо. Бублица потпира, моја бублица потпира. Супер е она. Нема тука промашен. Еве, има фешта. И ношните си заборавиме. Вале. По повод 1 мај се подразбира. Така, значи, да ни објасните. Многумина на Балканот, односно во Македонијата, зборат дека Германците биле ладни луѓе, ладен народ, тоа е чиста глупост. Тоа е фантом невиден што не постои. Они се прекрасни луѓе, они се волшебни луѓе. Кога има нешто, одржаваа си традиции, одржаваа си се што треба. Еве и денес 1 мај нема на кој ќош, нема некоја забава, некое дружење, некое грилање, скара и така натаму. Благодарам за овој пак краток разговор. Останува после вечерта да дадеме и финална оценка. Браво.